Radiovizija bi go predstavila Noćen Ekspres na kanal 77. Po 25 godine nije nemao hrabrost da zaplovimo nekoj drugi vodi koji bi osnovao nekoj naučni, no ne sosema objasniti pred javnost tendenciji i manipulaciji koji se ima slučajno. Kje mi dozvolite po široko da elaboriram. Se sjećate na film od, pred nekog dana ima jedna kolumna, pred dva dana. Se sjećate na film od Crvenite za John Reed od 80. godine. So Warren Beatty. Warren Beatty. Dobio je Oscar toga. Na kraju na filmu ima jedna mnogo interesna scena koga John Reed ide vo Baku, v Azerbejdžan i se obraća pred lokalno naseljenje, si to oblečeni vo tije. To beše na simplifikacija na režiserot, so kamili, pa so nekoj turbani, pa so tije dolgi haljini. I dotika zboruva, rајата, масата почнува да вика джихад. И он се запира и гледа што се случува. И прашува преведувачот. От другата страна на сцената гореа две тие ефиджис на кукли на еден Анкл Сем и еден британски банкер. И преведувачот му вика, вели, народот е воодушевен од вашиот потик за света војна против неверниците од Западот. И резигниран со... Но тоа е ова е вистинска приказна. Да, и разбира дека интервенцијата дошла од Зиновјев. И му се обраќа и вика, зошто? Мојот превод го спенихте. Во мојот говор ја зборев за класна војна. А те јас сум кажал и го превлека го света војна. И он рече дека пропагандата и га има својата логика за како да се добие популярността на кај граѓаните. Тоа е малиот дел. Тоа се случува 1920 година. Логиката позади тоа била многу практична. Немало ништо научно или културолошко или фолклорно или ДНК. Била многу конкретна. Поради две причини. Потребата на Русија во тоа време, обкружена од сите страни, со непријатели, да го придобие за себе муслиманското население од југот. Борбата против Западот. Дури самиот Сталин, таа истата година, изјавува дека не е вистина дека болшевизмот е против шаријатот. Дека тоа е common law, дека тоа е закон на времето и дека тоа мора се почитува. Во истото време, која почнува војната, Втората светска војна, добар дел од тие муслимани кои војувале за Црвената армија, се имаат префрлено од една страна на Вермахтот, нацистичка Германија. Сега сега да ви кажам како иде генезата. И после, и во тоа време, германците, нацистите, се решава да им отворат джамија во Минхен. И они знаат како во да играат. Но, нашата прва реакција ќе биде дека тоа нацистите од Азербејджан, од Централна Азија. Нивниот мотив не бил верскиот, бил етничкиот, бил националниот. Но си нашле заеднички именител со во тоа време со германците, како што претходно го нашле со русите. И доаѓаме до улогата на таа джамија. Во 50-тите таа била центар на интерес на сите разузнавачки служби. И на американците, и на русите, и на германците, и на британците. Но кој успеал да се инфилтрира најмногу во тоа? Од овие четирите или пети некои? Петите. Евреите, веројатно. Не, Муслиманското братство. А, Муслиманското братство. Која во исто време, 1920 година, била формирана и успела да ги привлечат. Зошто? Бидејќи дел од тоа Муслиманско братство, во 50-те години имале средба со Айзенхауер. Во Вашингтон. И тоа некако доаѓа во исто време кога Насер им врти грб и се сврти кон Советскиот сојуз. И од таа джамија, што се случува понатаму, се одработува и во 80-тите години почнува да помага во борбата против инвазијата во Афганистан и на крај завршува со нападите на 11 септември 2001 година. Само сега да ја кажам, она теоријата за една пеперидка која ќе butterfly effect може во Аляска паме со крилја и да предизвика бура во Индија. Но и вториот момент, утилитарноста на употребата на
на идентитетот. Ноќен експрес на канал 77.